Господине Димитров, ВМРО се иззема од извештајот, иако беа потпишани госпоѓа Дулич и господинот Димовски, тие напишаа како постскриптум, еден вид на фуснота, дека не се согласуваат со правните квалификации. Ве молам ваш коментар. Мислам дека тоа нема никакво значење. Факт е дека со консензус извештајот за настаните пред и во собранието за 24 декември или така наречениот црн понеделник е усвоен со консензус. Дури двете страни инволвирани, и ВМРО, ДПМН и СДС, го поздравија тој чин, како и нивните лидери, особено Груевски, кој кажа дека е тоа на тој начин покажале колку водат сметка за државните интереси. И Европска комисија го поздрави. Настана друго. И Европска комисија го поздрави. Го поздравија инволвираните, особено Европската комисија, бидејќи еврокомесарот Филе, кој е разочаран од Република Македонија и кој практично не сме го виделе од 8 април овде, не удостои ни со изјава, туку со писмена порака дека на овој начин почнуваат да се доближуваат кон обврските што морааше да ги направат многу скоро, брзо, а не да се пимплаат, се извинувам на изразот, 6 месеци на ваков начин, оддалечувајќи ја дополнително Република Македонија од евентуално можниот позитивен извештај на 16 октомври. Имаше информации во некои медиуми дека станува збор за Виенска конвенција, односно постскриптумот, фуснотата, дека не се обврзани не ги признаваат правните квалификации, го поистоветуваат со Виенска конвенција која се однесува сушност на меѓународни договори. Ќе ви одговорам на два начина. Едниот, бидејќи не заслужува спомнувањето на Вионската конвенција во овој контекст, со еден можеби шеговит приод, дека во такво нешто може да веруваат или да го пласираат само оние што се уште мислат дека земјата е рамна плоча која се држи на грбовите на 4 слона, или евентуално напреднале во осознанието за светот, па веруваат дека сонцето се врти околу земјата. Сето друго е едноставно апсолутно незнаење или, ја би го нарекол, наивен блеф, за да се покажат дека се, може би е прегруп израз, но известно тоа го потврди, и невини и бревени. Што се однесува до Виенската конвенција. До Виенската конвенција, тоа е конвенција која се однесува на законот на договорите. Оној што ја читал, може ја читале, ама изгледа на англиски па не ја разбрале, ќе видел дека тоа се однесува само на држави. Точно е дека таму во членот 23 постои можност представниците, овластените представници на државите да поднесат резерви кон договорот. Истото тоа право постои и за земите кои дополнително ќе му пристапат на некој меѓународен договор кој е во сила. Меѓутоа овде изгледа дека или представниците на ВМРО, ДПМН потписници, или пак целото ВМРО се смета за држава и така настапува. Госпоѓа Чечеринска вели, тоа значи дека следниот пат кога господинот Груевски ќе потпишува, односно ќе бара кредит од било која меѓународна институција, може да напише во постскриптум: инаку не ги враќаме овие долгови од кредитите, односно граѓаните нема да ги вратат. Да била вистинска опозиционерка, она ќе кажела друго, дека во иднина ќе има фуснота дека новата власт не ги признава договорите на Груевски. Што велите за фактот дека господинот Димовски рече дека станува збор за Палома хартија, односно дека воопшто не го признаваат? Мислам дека е тоа смешно, едноставно ефектно за оние што вака го сваќаат светот или Виенската конвенција. Тоа е неуспешно перење на вината или објаснување на нешто што го направиле. А донекаде има и право, и еве јас задоцнев овде да ја дадам оваа изјава, бидејќи ако нешто сгрешам, за секој случај барав Палома хартија. Да плачете. Да се заштитам од грешка. А да ви кажам, ја нема нигде, многу се троши.